Haide, prova mea vaca, test, dale me slušaj tu voluge. Haide, mislim da kad se mi je skoro namjestio, no kažete kao se sluša me samo. Dobro je, se izvinuva malce zabocniv. Da je vidim samo da puštam stream na telefon i da vidim kako ide. Kako ste luge, da li ste dobri, da li sme live, top. Tamane, nema da možem da slušam, imam mnogo gosti, samo ki gledam, gotovo da meče delovi roboti, super. Na dve poraki go prakja za neko priča, ne je bitno. Ajde, baj se prakjam, kako je pod zamjenat gostite, gotovo da meče. Duko, da li si tuka, Duko? Da li ke sakaš da mi pomogneš na sekunda? Ke sakaš li na Discord da go staviš da go šerne streamot i da staviš ona at everyone please. Ne možemo telefon da ne stavljam se do kompjuter. Ako možeš da me napraviš to, thank you. Hello, Kruše. Ajde, provame da odime vaka nova scena.
И да видиме дали ќе се гледа добро. Видиш ја, е, дуко тенки не ни видов. Тенки за една година, шиш! Сега треба нови беджери и тебе да правиме, дуко. Ова пцето за мене слушам, ќе видим и круша, ако сакаш да види за тебе, ќе го направиме за тебе. Ајде, пробаме дали вака ќе стои ова. Дали? Океј. Ајде да почнеме па. Ќе видиме како ќе иде. Сега би требало и звук да имате. Тоест, не знам дали ќе има звук. Нека немам слушалки пуштено, може да нема обшто звук, не е битно. Thank you, Duko. Ok. Hello, Walter. Како си бе, Walter? Дали ако идеме вака, чекайте на телефон да видам како ќе ми биде. Джизус, колку сум светал. Та многу светло. Та намалиме малце. Како бе 3 месеци бе, Валтер? What? Дали сме, дали е добро се? Мислам дека е добро се, а? Сега мислам дека е добро, да. Окей. Многу делеј имам, ама не е битно, ајде. Многу делеј имам, вака ама ќе биде. Како сте луѓе, дали сте добри сите? Ќе читам само чат. Нема да можам да го гледам стримот од телефон. Да, тамане. Рело 500, рело 650, кај е тоа. Пикачу ламба, јес, истата. На погрешен акаунт сум, what? Како го направи тоа? Како успеа на погрешен акаунт да направиш мембер?
Како си 3 месеци на погрешен акаунт? Јас сум збунет. Не е круше, е Rival 650K. Hello, Гьоце, hello, hello. Окей. Okay. Тренеме малосот. Имаме чисто аква. Еј, ми падна Луиджи. Значи си имаме украси. Имаме мал крипер. И ова е како се скуши тој. Капчи има Пикачу. Може да свети, ама не ни треба се. Луиджи и Марио тука си чилаат. Може ќе ги тренеме после, само сега нека седат за астетика. Wired Rival 500. Гридио беше. Не знам како изгледа Rival 500, ама ова е 650 како. Не се лошо. Окей, може да почнеме. Ке ми кажуват ако нешто снема, ако не се гледаме, не се слушаме. За да не гифтед мембершип ми овој акаунтот и на мојот не факја тоа. What? What? Што значи тоа? Како? What? Не е битно. Значи, еве ни имаме тичата. Вага ќе треба да ги вртам роботите. Криперо ќе треба да иде на вака. Значи, матичната е Asus TUF Gaming B550 Plus. Шиш. Но, actually, многу сум пријатно изненадан од матичната. Многу по-добро него што очекував. Овој пат имаме и светло. Ова ќе шушка многу. Зал ми е. Матичната е огромна. Тоа е веќе се што ќе не треба. Да. Кажи го. Туф, баш туф. Ќе биде одличен ПЦ, верувам. Thank you very much, Јована. Hello, Drenix. Кога Fortnite? Fortnite веќе следен стрим ќе биде, кој знае. Иначе сум презадоволен од Fnatic Gold. Nice. Таму ни е ваквото, ајо шилдот за после, не ни треба сега. Ке си го извадиме најубавото, верното штрафсигерче, што ке ни заврши работа. Скоро испаца ко мојот е, найс! Заборевме на нешто. Мора ракавици про. За толку убав компјутер, мора. Хај ми е себе, тука е се, тука е се. Значи, еме го него процесорот. Процесорот е Ryzen 5 5600X. Процесорот си е убав. Кулерот нема да користиме него што е, така да кидеме со друг кулер. Кидеме со Deepcool. Прв пат го пробувам овој, Deepcool AG400, ќе видиме како ќе биде. Колку шушка ова кесава, дај да извадам. И да, имаме овој пат и ракавици. Да видиме екстра професионал. Дали ќе кукиштето ќе биде како моето? Не е дуко. Слично, истата фирма е, ама не е истото. Ќе видиш сега. Заборев едно нешто таму зипта и само тоа ќе ни треба после. Ќе ми треба и мене нов дефинитивно и лаптоп, ќе ми треба таман за практи. Ете таман. Инстаграмот секогаш отворен. Сега сме хирурзи. Ќе треба да идам да земам само една кутија за борев. Така да ќе ве ставам на ова. Работи? Да, топ. Тоест, капо го. Земам една кутија со што ќе ни треба зипта из глупости и одма се враќаме. Не е за мене компјутерот. Sentinel. Не е за мене компјутерот. Компјутерот ќе се продава. Така да луѓето што го гледат каналот ќе имаат први шанса да го купат, а после тоа ќе иде на оглас. Така да не е за мене, туку ќе се продава. Okay, we're back. Сега тука ќе работа. Yes, sir! Малце ми е лошо на место на таа камера, ма е тоа.
It is what it is. A može menjavanje za kompot. I mean, ne mi beše ovakvo ideja to, ama I guess why not. Hello Iva Vlogs, kako si? Kako ste, ja sam fantastični, Iva, kako si ti? Može mi sam da počnem, znači već je procesorat ne stajem, neka tako go kupiv, da ne go vadam, nema potreba. Da izvadim kesata. Секогаш кога ќе правите компјутерници, ќе правите сториш од шушкова многу. Чекај малце. Значи, секогаш ќе ја ставате матичната директ на кутијата. Никако на тепих особено, а никако и на директно на маса. Секогаш на кутијата, окей? Okay. Супер, мило ме што супер. Значи, процесорот, еве ни го процесорот. Процесорот ни е Ryzen 5 5600X. Кога ќе морам да го покажам. Буге се фокусира. Ама ја немам многу. Нема веса. Окей. Okay. Процесорот си инсталиран. Ќе треба ги извадиме овие бракет, ако не се лажам за овој кулер. Ќе видиме. Ќе научиме заедно, не сум сигурен. Прво може да почнеме со рамот, дека тоа ни е одма 5 минути работа буквално. Рамот ни е HyperX Predator, 2 стика од 16 гига, така да 32 гига. Има малце RGB, доста брз, 3600 МГц. Така да, доста е добар рамот. Не е до толку гласно, ако шушка, окей. Келло Бојана, така другар ме се зафркна, јап. Машина, јес, машина ќе биде, 32 гига рам. Јас сум уверен дека на никој човек светот не му треба поише од тоа. Парам не за обични работи, ако е кој нешто работи. Со компјутери може би, ама ја. Као се отвара обште, еве го тука. Шиш! Убаво изгледа, убаво изгледа многу. Еве како изгледа 16 гига рам. Ставиме тука за сега. Да го отворим и другиот. Дали ќе инсталираш ова сега или после стрим? После стрим ќе биде тоа, после стрим. Да. Би требало да земам SSD и RAM, найс. Nice. Реално SSD и RAM ти се двете работи што највеќе би ти помогнале у брзина, у секојдневно користење. Така да било што ако имате постари компјутери, постари нешто и почна да ви закочуваат, скоро секогаш решението е SSD и RAM, па после тоа да кажеме нешто графички процесор. Окей, ете ги рамовите. Опа! Може да почнеме со инсталација. И после тоа кинеме на SSD-то тука горе. Прво сакате да ги направите тие три работи, дека вакво, тие три ви се директно на матичната и најлесно ви се за правење. Значи, имате тука, кој што може да приметите, има две бои на слотој за RAM. Има сив, црн, сив и црн. Значи, има, тоа се различни канали. Обично на AMD сакате, мислам дека, се зависи на секоја матична различна, сега си очитувам да менјал, значи се A1, A2, B1 и B2. Тука, кој што можеме, не знам колку може да видите вие, има означено дека A2 и B2 се тие што ги сакаме, значи сивите со звездичка се означени. Тоа може да го провериме во матичната во кутијата или на интернет. Најлесно како сакате, може да си го проверите. Колку е убаво, јес, многу, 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 многу ќе биде во компјутер. Тоа сум среќен, ќе ги оставиме сега тука да провериме уште еднашка. За P550K Asus TUF Gaming Plus, на кој слот ни треба. B550 Asus TUF Gaming Plus. Да име на кој рам слотови. Значи за еве матичната. Да име што вика. Добро, максимум може на матичната 128 гига, иако нема потреба толку многу. Секунда да најдам само да не утнеме. Окей.
Ok, znači sepak treba vo ovako, od tije dva slota. Čekaj, čato od Sigurd, gledaj, ne već itam sekunda. Dovoljno je poteško, jer koji pat nemam laptop. Zato mi je malce poteško da čitam čat. Eto, tako, znači 2 i 4 ni se sivite dve. Taman je 16. Realno, taman je 16, a 32 je malce overkill, ama dosta je. Zašto si u crni rukavici? Da ne pravam da ne ostavam nikada ona, pečatac od prsti. Hello, dead legal, kako si? Ovo kakvi reka? Dobro je. Mislim da ga za gamer dosta je 16 giga, jep. Koliko viram ima grafičkata? Grafičkata ima 8 giga. Evo piše tuka. 8 giga si ima grafičkata, 1080 Asus Dual. Ajde, počnem ga instaliram ramojte. Znači, rakavici inače mnogo pomaga da ne ostavaš fingerprints na ništa. Počnem s četvrtiot slot. Znači, go stavate od dvete strane ubo, gledate tole točkata da je na isto mesto i od dvete strane stiskate ubavo da klikne. Ako ne je kliknato, znači ne je skroz zlezano, znajete. Samo ke pazite točnata во средина, точното, значи вака не е возможно да влезе, мора освртите наопаку за да влезе. Убаво ке свети рамот, има малце арджеви отгоре, не е нешто премногу, а малце арджеви има и убаво ке му дойде. Окей, ето го, и у исто време од двете страни кликате, и си кликна убаво, ето го рамот, како ке изгледа. Следно ке идеме најверојатно со SSD-то. За SSD имаме 1 терабайт, оваа камера веќе помалце ке се гледа. 1 терабайт Team Group SSD M2 NVMe Gen 4, така да многу брзо SSD. Еве така. Да го отворим и него. Bye bye Kitty Pie, thank you. Фала ти што дојде. Дрени, што мислиш, дали е добро iPad? iPad, брат, немам појма, ништо од Apple не ми се свига, а немам ни појма, ништо, не им пратам ништо од тие работи. Така, не знам која генерација е, девета генерација, дали е нова, дали е стара. Са, жал ми, не можам ништо ти помогнам со тоа. Стварно не знам. Идеме на Штрафцигерот да си земеме битот. Знаете, Штрафцигерот у секој можно видео, најубавиот Штрафцигер. Много е полесно кога работите на компјутери со ваков Штрафцигер. Ко буквално, само го ставате на штрафот и сам си ја прави работата, ништо не треба правиш. Изи. Хајде падна. За компот да менјаваме. А ја што сум до гостивар? Не е проблем што си до гостивар, има начин да се стигне до гостивар, не е кој знае каде, не си у друга држава. Значи следно го ставате SSD-то. Значи, има и на тоа пинови на самиот жлеб, не може да утнете баш ова, буквално го ставате SSD-то во жлебот и после го притискате многу нежно да си клапне и сега го ставате многу малото штрафче тука у кјошот. Ова е многу зезнато, дека ептен малецко, ама после еднаш два пати ќе ви стане она полесно. И сега стегате и ше малце доста. Буквално тоа е тоа, веќе имаме процесор, RAM и SSD на компјутерот. Многу, многу клин, многу ми се свига матично како изгледа. Има доста кулин горе. Од кај ти е Штрафцигерот? Штрафцигерот ми од AliExpress. Very nice buy. Кога веќе две години мислам дека го имам и си работи перфектно. И многу јако што осветлува кога штрафиш, вака не се гледа дека имам премногу светло и тука и таму пуштено, ама помага, помага. Ново се гледа. Океј, што да имаме следно? Следно може, ако не, значи рам тоа не се инсталирано. Ајде на секунда да зирнеме како изгледа кулеров. Ке ја земеме, ке ја потрнеме матичната, да видиме како изгледа кулерот и како ќе се монтира. 99% ќе треба ги извадиме овие, така да уште сега може ги извадиме. Ако треба ќе ги вратиме. Овие се дефолт од AMD што се бракетот, ама мислам дека сите кулери што доаѓаат посебно имаат нивни бракет. И нема да користат овој. Тем тоа се многу долги штрафови воат. Не го очекав тоа. Окей, заедно. Нека си да тука. Ајде другата страна.
Паста турим у два кило. Ля-ля, кайсира херц. Леле, колко е бърчи, тоа што си вират, кона завар се осекам дуко точно. Тру, многу ме подсека и мене. А многу ме јако. Многу, многу е убава работа. Не беше ни промену скапо, мислам дека беше околу 20 долари. А многу помага вака. Знаеш колку време ќе се мучи да ја штрафувам овие тока и големи штрафови? Ја ги користам ти, ама добро имаш дефолт вакво да. Сега бекплейтот не знам. Ајде видиме. Ја тренирам матичот да на страна малце. Може да замине тука. Ајде видиме кулеров. Значи овие се нови. Добро. Ништо не падна. Тоа беше ново, не требаше да ни падне така кутијата, малце гласно беше. Овие се новиот лайнап на Deepcool. Deepcool AG400BK, валја Black тоа, има и White. Red Prison имам ја. Ти е дефолт. Да, еве го. Бекплейтот. Еве ги сите штрафови, има дори паста, Deepcool паста има, може да не ја искористиме таа, ќе видиме. Имаме ние MX4 од Arctic, мислам дека е подобра. Не знам овие протоколови за што се, леле колку штрафови има, ајде ќе видим интересно. Ајде ме како изгледа кулерот. Добро, рандом хартија. Ајде ме кулерот. Окей. Пардон. Кулерот изгледа јако. Имате доле секогаш стикер, значи секогаш кога купувате нови кулери, дали е водено ладење, дали е на воздух. Секогаш имате тука стикер, warning. Remove before installation. Мора да го вадите ова секој пат, иначе ќе ви прегрева ко лут компјутерот. Еве ова кулерот како изгледа, реално многу е клин ова, мене многу ми се свија како изгледа. Нови работи на Deepcool ми се многу јаки. Еве од напред и од позади, видете го од позади, многу ми се свија што и Copper Pipesот се исто офарвани црно. И од позади многу ми се свија дизајнот како име. Многу јако ми изгледа мене. Убаво, многу убаво. Кој што гледам се двете страни по 4 Copper Pipes, тоа е многу ладење, тоа е супер. Вентилаторите лесно се вадат со овие од страна. Така да, убаво. I like it. Ајде да видиме. Може да го инсталираме тоа уште сега да ви кажам. Да видиме само оваа кеса се што има. Е, не треба манијало тако не, ќе ги вратиме сите други работи у кутија. Ете така. Gamax GTEV2 многу јаки му се. Ја имам Gamax некој старам од старите Gamax 400, Gamax 400 нешто така, ама сам да го мијам. Ама 3 плюс на 1000 не е нормално што? Иначе за тастатурата одлучив, нема да ја зијам, сега не ми треба, ама да, Бојана, јес. И јас некако се убедив да не ја зијам, а многу добар попусте. Добар ден, Нецо, како си Нецо? Deepcool, јес, Deepcool AG400. После, кога ќе го склопиш компјутерот, сакаш, сакам нешто да те прашам, Давидчето, слободно прашај ми што се ако сакаш, слободно брат. What's good, hello Hertz, ајде виме кулеров како ќе се инсталира. Значи ни доаѓа кулерот и доаѓа apparently колку ева 4 8 12 16 20 штрафови. Леле, ова ќе биде интересно. Ова секогаш кулерот е нај. Која тастатура? Некоја на AliExpress имаше добар попуст, изгледа слично на Red Dragon копија, ама убаво изгледа механичка 60% или 6 или 75, не сум сигурен. Значи еве пастата, ја нема да искористам, ќе оставам у кутијата за следниот за кој ќе го купи, ако сака следен пат да се менја паста, ќе му оставам сам да се изменја. Ако сака, јас ќе искористам поубава паста, дека имаме поубава паста. Да име сега се што е ова. Ова е Intel bracket, си пише позади. Не знам колку ќе ви се гледа на камера. Си пише тука Intel, така да си знаете дека ова нема да ни треба нас. Не се фокусира баш, ама тоа е, жал ми е. Значи тој бракет одма го враќаме, не треба, ова најверојатно. О мај гад, ова е големо. Дали? Ха. Intel and AMD. Дали ова е за AMD? Ова нема ништо не пишува. Дали си добри Deepcool напојувања? Сите работи нови од Deepcool се добри. Red Switch за 1000 денари, јап. Сите нови работи од Deepcool се многу добри, луѓе. Окей, идеме прво за Intel. Не ни е гајлес Intel. Да видиме за
AMD, кои делови не треба, дека не ни треба сите овие. AMD 4 и 5, еве го. Значи ги вадиме овие, прв степ уменилот, ви ги вадите овие од матична, тоа веќе го направивме. Второ нешто, го ставате овој плейт, го ставате овој плейт врз овие црните или овие протокаловите? Протокаловите или црните? И тие ти исто изгледат, нема да лажам. Не знам. Значи го ставате овој плейт врз едниот тие, ќе видиме за кратко. После тоа ги ставате штрафовите. Дали си исти долу? После ги ставате штрафовите, ги заштрафувате. Следно шо е понатаму. После ставаме пастата, го вадиме кулерот и на крај го заштрафуваме кулерот со еден штраф. Ем, доле, доста едноставно тогаш. И после го ставате само едниот, едната жичка за вакво. За едната ти е за процесорот, за фен, вентилаторот, извинете. У CPU фен киде. А другата ви е за RGB-то. Да, свети кулеров, јако свети и тоа. Чекайте секунда да вратам само ова да се на место. Okay. Јас стварно не знам кое ни е. Дали се портокаловите, дали се овие? Кои ни требаат сега? Портокаловите имаат многу повеќе вакви кои што гледам. Така да мислам дека ни требаат црните нас. Или не? Исто изгледат. Кој знае? Ќе видиме. За кратко. Чекај ме Intel шо вика. Кај да овие гумички тогаш? Ме ви за бекплейт од тети, а? Чекај да видиме, ќе скроламе на цело. Прашувајте иначе ако имате било какви прашања слободно, таман додека си барам јас како идат овие. Може ли негде линк да пуштиш? Ја боја на пушти, да, на Discord ако имаш. Качам ова Bedwars, нецо нови компјутер, нецо не е за мене овој, ќе го продавам иначе Bedwars за некој стрим брат, за некој следен стрим ќе има. Значи овдека идат. Добро. Овдека идат гумичките. Аха, значи ова е се Intel, црно ова е се Intel. На 1200 и постари идат округлите, а на 1700 на поновите Intel идат овие што се со црните со такви од страна, боцки, а за AMD идат протокалови. Добро, фала ти многу Дипкул, убаво сте го објаснили, само јас не гледам. Тоа е. Значи ова се од на одгоре иде, ништо немаме од доле бракета. Супер, окей. Е па може да почнеме. Ајде, да земеме ова на страна. Чил ти. Ајде вака, да ја вратиме матичната на место. Ќе ги замениме местата на кратко. Идеме сега со ова прво. Добро. Иначе круши убава тастатура, hot swap, тоа ми се свиѓаше мене. Hot swap тастатура за вакво. За 1000 денари, така нешто. Значи, го вадиме ова. Имаме гумички што идат тука. Ето така. Добро. И значи прво иде портокаловите овие. Ја отвориме. Прво идат овие портокаловиве на дупките. Како стојат? What? Значи не треба го извадиме тоа. А во здрај. Да, тоа доле стои. Глуп сум. My bad. Ето, сите правиме грешки. Сите правиме грешки некогаш. Ко враќаме ова од доле, плейтот. Од доле, сите четири дупки ги пробуваме да ги погодиме. Оп, ето, влегува сите. Ко враќаме на место, како што си беше. Оп, е тешко ова, ама. Ето така. Лапта на место.
ги враќаме овие што беа прстените околу тие два штрафа. И сега ги ставаме портокалеве. Овие дали имаат насока како идат, мислам дека од двете страни се скрос исти. Ева да ќе пробаме и ќе дознаеме. Наопаку. Ха. Дали само стојат? Дали не се штрафат? Може би, може би. Значи, вика прво го вадите тоа, добро. После ги ставате протоколовите, добро. Сега го ставате плейтот, значи само ги ставаме овие. А гес не ги штрафиме. Гес we just put them on. Така. Сега го ставаме плейтот. Што иде со штрафовите нагоре. Дали друг белек има некаде нешто? Не би требало. Значи вака. Wait. Од рамот до рамот, значи вака е сепак. What? Excuse me, what? Јас сум збунет. Јас сум многу збунет. Уа? Ова не иде вака. Дали од доле треба може би? Не. Вика од горе дека иде. Од горе? Вака. Yeah, that's not right. Wow, I'm confused. Чекајте ми ме другата кесичка да не се некој другите. Ха. Не ме бенди за 60%. Ова е добар дил. Дури wireless, да. Иначе, крушем, да, многу е добра, ама и мене ичне ми се вига 60%. А муабетот е, не знам зашто го ефтина, ама како и да може се направи, се напуни со фоум, со едно друго и убаво ќе се слуша во секој случај. Јас сум многу збунет, помош. Дали немаме ништо друго, дали е... ТКЛ ми е најидеално, јап и мене, ТКЛ си ја користа мојата тастатура, најубаво нешто. Дали нешто, што правам грешно, што правиме грешно? Нема смисла како видело ова. Ова никако не може тие 4 штрафа ги фати. Ова е премногу големо. Ја, ова е премногу голема зова. Дали сепак не ги вадиме тие? Значи, ајде од почеток ќе читаме. Идеме AMD. Така, да, ево, AMD. Ги вадиме овие 4, ги извадивме. После следен степ, ги ставаме портокалевите 4. Ги ставиме. Не се штрафат, не прават, ништо само стојат ангеси. После тоа штрафови и... Црното. Дали може би треба прво штрафот да оставиме, па после црното ќе дојде? Не би требало. Ама let's try that as well. Дали ќе дофа, нема шанс. Ја не сваѓам како ќе дофати ова. Не. What the fuck? I'm confused. Нешто пропуштивме. Intel? Тоа е Intel, браќа. Тоа не ни треба. Да пробаме другите штрафови. Не, овие се с Intel, си пишува на нив. 1700, 1151. Тие се 100% за тоа. Но вие дали не пишува M4, M5 некогда? Не пишува? Не. I think we go to Google now. Google! Портокалеви. Дали сте штрафите некако? Окей, има страна кај што влегуваат, значи. Од едната страна повеќе влегуваат некако. Овдека ми се по-ниски, зашто? Ај вака. Окей, тоа влезе. Окей, тоа влезе. Че ве два не ни требаат.
Сега следно ни е плейтот и штрафење. Плейтот вика дека се става ако ни е вака рамот тука. Вака дека се става. Вака нема шанси да се става. Oh my god, колко съм глуп! Леле майко, тоа е заем пет дупките. Ето го, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Само Марио малце треба да направи кое што треба, Jesus Christ. My bad. My bad. Да, беше моја грешка. Значи, овие дупки од страна се заем 5, овие не се нашите што ни треба да заем 4. Окей, значи сега ги ставаме овие и штрафиме. Така. Да, штрафовите треба, значи, неке рамот да видат овие од страна. Таму си се. Не ги видов овие дупчиња, бе, брат. Не видов ова. Ајде, стигнеме. Добро. Добро. Другата страна. Опа, отиде штрафот. Супер. Бро, неам грип со ракавиците ми се лизга штрафот. Unlucky. Добро, и уште една. Сега ги стегаме сите 4. Идеме криско, значи кьош на кьош. Убаво се стегне се. Од кога ќе престане, не пробуваме повеќе, значи... Супер. Сега се... Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, што е лепо, еј! Добре, направивме. Окей, let's go. Рано за програмирање, за програмирање многу убаво е. 60%? 60% ми е подобро. Мене многу ме нервира ке 60% што нема стрелки. Ко само стрелки ми треба. Трај че јас сум Трикси. Хелло, трај Трикси. Здраво, здраво. Дали тој бракот е да с друг тип на матична? Значи, мобетот е и за АМ4 и за АМ5 направено. Портокали ми мора, ми мора, ама нема да се гледа како да е кулерот огромен кив да врз нив, нема да се гледаат тие. Сега иде кулерот вака огромен, така да нема да се гледаат. А може и крај крајва да се офарбаат, нема проблеме тоа. Ама да, глупаш с портокалови, не знам зашто. А мобето беше ја ги гледав овие дупки се заем 5. Значи од страна што се дупките се заем 5. Затоа јас и знам очивка. А ќе го продаваш ли компјутерот? Јес, Дариан, компјутерот ќе се продава само што ќе завршиме. Ќе ставам оглас, ќе ви пратам слики се едно друго, така да. Да, одговорот е да. Следно го вадиме стикерот, значи секогаш ве молам, секогаш вадете го стикерот пред да го ставате кулерот. Се ние тука стегнато, може да кренеме буквално цела матична на тој бракет, тоа е битно. И овие два штрафа од страна си се со федер и сами ќе се стегаат basically. Само значи ние само ги штрафиме и сами ќе се стегнат на перфектната вакво, колку перфектно треба. Е ле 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 ле. Фреш. Пилборн. Ето никако не ни изгледа кулерот од доле. Сега да земеме паста. Се разбира, нема да користиме дипку, нашата е пуба. Идеме со Arctic MX4, да знам уште кај ми е. Ето ни е Arctic MX4. Многу, многу убава паста според мене, многу по-добра него ваквото. Него тоа што доаѓа од дипку. Чека да расчистиме малце, не ни треба веќе менюлет. Кога што знам, само штрафиме и тоа е тоа. Peel off, add thermal paste, CPU fan, окей, тоа ќе отчуваме за сеја. Иде ова тука. Топ. Паста. Колку ставаме? Паста. Паста ставаме. Ја X ставам, обично со точки од страна. Обично ја вака ставам. Значи, оваа паста не е кондуктив, така да и да се допре негде доле не ви е проблем. По-убо ставите малце повеќе него по-малце. И од страните вака малце и тоа е тоа. Nice. Топ, топ, топ. Ако стакате уште по-сигурно, многу пасти доаѓаат и со вакво нешто. Кај ми е, еве го. Многу пасти доаѓаат со ваква како мала спечула. И со оваа може вака едноставно да си направите. И ова е, знаете дека перфектно имате ставено паста. Со ова го ја разнесувате, таман да го поклопува цел процесор, вака.
Само малце аголот ми е мене лош од ке шо го правам ова, ама не е битно дека рамот ни е висок. Ама не е проблем. И моја бетот е чист, чисто, као лесно се чисти пастата, така да не ви е многу проблеми да ви падне доле, само пазите и тоа е тоа. Не е толку страшно како што изгледа. Многу лесно се чисти паста, алкохол, четка и тоа е тоа, секаде може да изчисти. Дори да ви влезе доле на процесорот и во матичната, у пиновите некако, дури до таму се чисти. Кога така остатокот, ќе го потрошиме, ќе го шлапнеме тука колку да, да не ни стои на ваквата да, да ни е чисто. Нема потреба да ставате од дека. Ајде така. Сега, кога имате кулерот, кај, сакаме вентилаторот да врти валјда на вака. Значи, вентилаторот сакаме да биде вака. За воздухот иде, значи, воздухот иде низ, низ вентилаторот, низ металот. Значи, да лади. Значи, вака сакаме и да искача топлиот воздух надворот кој киштето, што ќе биде на вака. И вака го ставате, ги погодувате двете штрафчиња од страна. Ете... Така, погодено, и сега го взимате штрафцигерот и двата штрафа од страна ги штрафите. Вака. Значи малце од една страна, малце од друга страна, да имате од двете страни убаво еднакво притисок. Не ќе многу да сиснете од една страна. А другата да не ја почнете, да не направите нешто проблем, да извиткате, да скршите нешто. Сега може ке ни треба actually малце поекстра штрафцигер за ова да го достигнеме. Дека се со федери. Ја земеме голем штрафцигер обичен. Може и хартија да земеме. Да изчистиме ова, да не ни се направи никаде. Од паста. Малце направих масата, ама не е видно. Со алкохол лесно се вади. Ете така, ова е чисто, може да вратиме. Не ни треба веќе паста. Ајде да снимаме се со штрафцигерот. Значи, убаво стегнато, ќе ви каже, федерот не може повише буквално колку до крај да иде, толку е не можеш повише да стискаш и да сакаш. Така да не се плашете да не ги стегнете многу, не можете. От кога ќе завршите со тоа, буквално можете цел компјутер, цела матична се да земете самиот кулер, кој буквално треба толку да е јако, скроз цврсто треба да е. Сега ги имаме овие два кабли. Warranty void if removed. Сериозно дека треба да го чувам грдиов стикер, зашто бе брат? Значи имате два кабли, првиот вие за на вентилаторот, и го барате CPU fan каде ви пише, CPU fan header. Прво тоа да оставиме треба, па после ќе оставиме за RGB. Секунда, малце ми се изгаси. Хелло, Анастасија, како си? Пика, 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 зашто не ни свети пика? Имаш ли батерија? Не сум те пуштал. Свети пика. Ето, пика со Супер Марио капче. Што не ќе нам устој. Не бе, не. Не бе, не. Да имам што пропушти. Препорака за гейминг лаптоп некој. Сакам да си купувам. Уф, гейминг лаптоп. Да ви чето... Ајде разгледам дека не знам моментално кои се моментално цените. Ама јас сега, ако имаш можност да купиш компјутер, јас сега би ти препорачал компјутер, само ради фактот што многу полесно се поправат, можеш повеќе да ги надоградуваш, подолго ќе ти траат и се тоа. Значи, сега ќе ви покажам што правите следно. Од вентилаторот имате тука горе, не знам колку ќе може да го видите ова. Тука горе имате три вакви, две вакви за вентилатор и една за RGB. Значи, на едното ви пишува CPU fan, на второто ви пишува CPU optional. Значи, можеш дури до два вентилатори, ова матична. Дем, тоа е многу јако. Многу ова матична. Овој вентилатор ја окријам од доле некако, да не се гледа. Многу ми е битно, ја многу сум со естетика, многу сакам, многу пробам да ги скријам каблите секојаш ке што можам. А мене вирава белото да одем. Може ќе го скинем, или може да го скријеме некаде. Ако може вака, доле го скријем уште подобро. Секогаш кога можам пробувам да ги скријам каблите, дека реално поубаво изгледа со почисти кабли. X marks the spot, exactly. Не можам да видам колков е просторот, но драго ми е што... Jesus. Драго ми е што се снајде, јап, тоа е добро. Што ме праша Бојана? Анхоч, Нептун? Кажи буџет, Анхоч, Нептун или било каде? Аха, за Давичето го прашаш, мене не ме прашаш. Што телефон имаш? Рандом Huawei. Huawei P40.
Buena, it doesn't matter. Oh shit, Йоана, thank you за 5 gifted. Много споро ми се апдетира на телефон. Сори, що те късно читам чатът. Само да има яка графичка. Дали чето, ако сагаш яка графичка, ќе биде доста по-скапо. Анастасия, Крушет от Мастер. Чекай малце. Круше доби мембер. Круше доби gifted мембер. Тоа никогаш не се дешава. Круше никогаш нема среќа со gifted. Честитки, Круше. Хвала ти премногу, Йоана. Анастасия, Крушето Мастер, Антонио и Салам Компири. Со страја си го користите. Опа! Окей. Сега... Ха, ова ни е 3 пин, а тоа горе ни е 4 пин. Кади имаме 3 пин на матичата да го приключиме ова... Ео, памп, не... ни треба 3 пин RGB header за да пуштиме вентилатора да свети. 3 пин, треба да имаме некаде од страните, ама не гледам никаде, дем. Ако не најдеме само секојаш, значи сите овие портови ви кажува матичната во менюлот што е, што прави, каде треба се пушти. Аа, Jesus, скрос доле е. Леле, 3 пинот ни е скрос доле. Значи овој кабел вториот, што ни е од матичната, од процесорот, треба скрос доле да го ставиме, тоа не е малце проблематично. Окей. Okay. Што е втората опција? Има две, what? Аха, Daisy Chain. Ако сакате да ги приключите уште повеќе. Значи, вакво ви е на матичната. Не знам, пак кога ќе се гледа, пак ќе пробам да покажам. На матичната ви е вакво со три пипци. И на кулерот ви е ваков, со три дупчиња. И мора да влезе едно друго, basically. Тешко е да се утне. Кај го стеф капачето? Ете, добро. И сега проблемот, сега ќе ви покажам, ќе ви е сврта матичната. Треба овој кабел скрос одгоре да ни дојде скрос доле тука, кај беше тука. Ова е малце глупо што е направено вака на матичната, ама ајде, тоа е тоа. Сега ќе опуштиме, после ќе осредуваме како ќе изгледа. Не може да утнете многу, буквално три дупчиња. Си се лајнапнуваат, си пишува 5 волти каде е дека е првото. Да, ето го си влезе. После ќе осредиме овој кабел, не се секирате, нема да остане вака, ќе му смислиме нешто. Од страни, значи имате тука SATA портовите. За ако сакате хард дискови и SSD-ни уште си подврзате, јас ставив едно од 1 терабајт што е тука позади кулерот, доста е, мислам дека за првата година дена користење. Уште еднаш кога ќе дзирнам дали има на некој друго место 5 волти RGB header. Некам да го ставам скрос таму доле. Значи имаме за еден вентилатор, за втор вентилатор, за трет вентилатор, за четврт вентилатор, за пети вентилатор, а за RGB има само 3. 2 од 12 волти, 1 од 5, а? Damn, unlucky. Окей, тоа е тоа, не е битно. Мислам дека може да почнеме да оставаме во кукиште. Тоа ни е следен степ, да оставаме кукиште. Како не знам, Нецо, ќе добиваш некојаш и ти не се секирај. Да ви читам на FNMSI, 39.980 прилика 650 евра. Прати го Бајана на Дискорд, баш после ќе дзирнам и јас. После ќе дзирнам и јас. Окей, мислам дека сега може да видиме следно, значи скрос ни е готово ова. 4 pin CPU, yes, тоа е стајано. И стајано и за бојата. Процесорот ни е скоро поврзан за ладење. Идеме со следното што ќе ни биде, оставиме се ова во кукиште. Тоа ни е следниот степ, така да, мислам да ќе мора го трнеме пика, леле пика снема батерија, unlike. Ќе мора го трнеме од тука, да направиме малце простор. Да ги трнеме може и Марио Луиджи ќе треба. Да оставиме се ова треба во компјутерот. Опа! Стигаме, ко, веќе сме поише од пола пат готови, така да супер ова. Ах, чизи, со ова ќе биде малце тешко. Чекај, ќе пробам да не тргам ништо. Опа! Добре. Ке ни го соверили? Кој што е тоа? Едвај. Найс. Ој, ништо нема гледат од ова. Ова не е кој што е тоа, ова е... Sigmatec Trident се вика. Basically е ко... сличен на BeQuiet, како се викаше? BeQuiet 500DX, ако не се лажам. Много сличен. Реално, убаво изгледа. Jesus, ова е... Колку убаво си имаше затворено, браво. Дека има гумички на овие, затоа така се затворило ово. Има гумички на сите штрафови, тоа е супер. Овие е стакло. И... Шо имаме внатре? Имаме manual, штрафови, ziptie, супер. Окей, топ. Имате три вентилатори напред, знам дека нема да може многу да го гледат, има три вентилатори тука напред. Има еден позади, што е супер, нас ќе ни дојде тука матичната баш. Ќе пробам од напред да ви го покажам како изгледа. Од напред е доста клин. Има три страйпс и вентилаторите сите светат.
Ја ова нема да успе. Може би вака, но вака да го покажам. Ке го пуштам после, ке види како свети. Многу убаво свети. Ке биде најс, ке биде клин. Прво да сакаме да извадиме се ова. Сори што трпа малце. Ама доста е тешко. О мај гад, се веќе се зиптај довие. Мен. Мора да го исечам тој зиптај, да. Зојаме клешти. Значи, овде кани се сите од напред портови. Што имаме обште портови да не видов тука, заборив. Значи, од напред имаме две USB, една од USB 3.0, LED светло, рестарт и струја. И вакво, микрофон и слушалки, дефолт, тоа. Да го извадиме овој зиптај, да го исечеме ќе мора. Не, така. Сега ќе може да извадиме сео тука. Значи тука имаме manual и сите штрафови што ќе ни требаат. Тоа ќе ни треба сега да видиме што се како иде. Тука што имаме? Имаме значи двата USB порта, имаме USB 3.0, многу грт овој порт што е толку голем и дебел и тешко се витка, ама не е битно. Ќе се мачиме. И овде кај ги имаме сите power switch, restart switch, power LED, HDD LED и power LED минус. Добро. Може да го извадиме, тоест не, нека се и тоа сега сега. И позади ги имаме сите 4 вентилатори споени заедно на еден кабел. Супер, тоа е топ. Ги ставиме ако не и овие сега позади. Сега знам дека ова нема да гледате премногу, ќе пробам да ја направам некако да се гледа. Само морам да извадам ова од страна, па после ќе ви сменам агол. Да извадам од позади исто лимот. Добро е. Окей, топ. Сите овие кабли сакаме да ги бутнеме тука. Убаво излако ки што се прв тоа на тоц. Мислам дека беше 3990, ако не се лажам. Кукиштето. Беше последно што го има на залиха, така да unlucky. Тоа мислам дека малце проблематично. Убаво изгледа, full ITX е, значи нас ќе не биде сите овие ќе треба да ги искористиме, матичната скоро се убаво ќе вклапне, добра големина. 4 вентилатори што светат, 3 страйпс од напред што светат, доста изляко да има воздух, горе има магнетно вакво за филтер за прашина, така да е, изгледа добро. Малце сум кнап со место вака на камерата, ама тоа е да. Што се дешава, Јован, иначе вчера го уклучив ПЦ-то и не ми се уклучуваше, многу го, мислам го уклучив, ама црн екран имав и тоа два пати, не знам зашто, си викам да не треба пак да се исчисти. Мојата страна само со тие USB конекторите и поголем е DAS филтерот. Да, да, доста е слично, знам. Доста е слично, истата фирма е. Ама, мене ми се свиѓа. Дуко, како ти светат вентилаторите, дали се истите? Тоа не видов баш најубаво. Дали убаво светат вентилаторите, ќе видиме после тоа, I guess. Мораме ги протнам само кавлеве. Ето така. Сега ќе може да се почне со работа. Ја враќаме матичната. Опа, леле, како убаво ќе изгледа ова. I'm excited. Значи матичната скрос кнап ќе биде. Таман, значи кукиштево е направено точно за оваа големина матична. Дали ми се сите овие стајени само? Да, сите. А не, едно ни фали. Треба да ставиме уште едно. Океј. Знате или уште две ќе треба, едно, две, три, да, уште три ќе треба. Две или три. Три ќе треба, да. Значи не знам колку може да видите, внатре во кукиштето ги имате овие. Овие се како стендофс се викаат. Стендофс, мислам дека кисичката треба да имаме екстра, ако не ја имам дома, знам 100%. Кај ми е кисичката, еве. Тие ви се каде ја заштрафувате матичната. И ова кисичка дефолт е за матична со 6 дупчиња такви. Со 6 штрафови, мојата со 9, така да ќе мора да дадам уже 3. Лесно се додаваат, многу со рака се штрафат. Дали тука имаме екстра или да си земам од мој? Има, супер, супер. Океј, значи убаво кисичка, доаѓа со сите штрафови екстра што ни требаат. И тоа е многу добро. Значи е ваквото, окей, тама имаме зип и вакво зипер бег. Иначе Јована, ако сакаш може да го исчистиме пак, ако мислиш дека е до тоа. Може да ти видам да проверам што се дешава. Некој ден да се договориме кога ќе си слободна, кога нема да имаш нешто обврски, да го пробаме да го исчистиме, да видиме што е проблемот. Меше, да, од напред е меш и одгоре е меш. И од напред и одгоре. Одгоре е removal лакво dust filter. Многу убаво, многу ми се свиѓаат овие што се магнетик, кај да оставиш и се лепи одма. Многу ми се свиѓаат.
А за тоа одбрав кукиштата иначе, дека за овој буџет околу 4 гени многу беа лоши кукиштата. Ова беше една од подобрите што може да ги најдам. Другите сите се од напред со пластика, со стакло и нема кај да има, нема да има како да дише кукиштата. Значи ни требаат три од овие штрафчиња, сега ќе ги покажам. Малце тешко ќе се гледа дека црни штрафови на црни ракавици, ама тоа е. Ќе ги покажам за кратко, само да ги извадам. Да ги вратам сите други, без да ми испопаѓаат, но е, едно ми падна. Ето така. Топ, топ, топ. Сори што чат не можам баш многу да пратам, ти пратив тренингс, види го после стрим, готово. А, Меша, јес, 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 многу слично е на моето, да истите се пројува во светот, сакаш видео. Дуко, ако можеш, да, прати слободно, ќе го одзирнам за кратко. Значи, еве ги овие трите стендов што ни требаат екстра. Нашата матична е поголема и за тоа ни требаат. И ги взимате буквално, значи има одолеко штрафче малецко. Го взимате стендовот, ги идете во дупчињата што се веќе направени на кукиштето и само штрафите буквално со рака. Са нема многу грип, јасо... ми бега малце. Ми бега со ракавиците, ама... ќе успееме. Јап, ете го, првото влезе. Буквално, многу лесно се стегате со рака, одма ќе се жаш штрафи. Значи, едно, две, три од лево, едно, две, три од лево. Доле, десно, две, едно. Чекай, уште едно, значи ни треба тука. Имате дупчиња, само штрафите малце и тоа е тоа. Значи, ако имате било какви прашања, словно на Инстаграм пишете ми. Две у средина и едно горе, десно, топ. Значи, уште едно ни фали тука да во ставиме, ако не се лажам, у таа дупка треба. Не знам дали зашто е оваа наопаку дупка до. Дали сепак, може не. За тоа, ама изляко да е, кој знае. Не е битно, и да јаме 8. Изляко да влезе, ама ќе видиме. Дали ќе смета или не. Да видиме како влегува матичната. Дали е на точно место или не. Топ, доле влегуваат 1, 2, 3. Супер, сите се на место, супер. Но, заборев едно нешто. Па ќе вадиме матичната. My bad. Значи, сите матични од позади го имаат ова. Сите портови што ви се, така? Сите портови треба да влезат во кукиштето тука. Отпозади. И за да не ви остане дупка. Чекай, да ви покажам. Да не ви остане дупка тука. Имате ова што ви доаѓа во матичната. Ова се вика IO Shield. Изгледа вака. Чекай. Изгледа вака. И се сите портови веќе направени дупчиња за влегува во кукиштето тука вака отприлика. За да може матичната да влезе и убаво да си клапне се. Е, стој бе. Кога е тешко да ви покажам ова на камера, ме прилика како треба да изгледа. Ама се разбира на точно место. Опа! Мислам дека ќе морам ова малце, нема да се гледа ова што ќе правам, ама не смеам да гутнам ова, не смеам да го заборам. Дека ќе изгледам многу полошо ако не оставам. Така да, ќе видам малце на ова оф камера, сори. Берзерк ни прати видео, чека да видиме што ни прати Берзерк, како изгледат вентилаторите, ме интересира баш. Нај, се надам нека... Си истите, валјда си истите, или не се, ве? Дуко, може да не си истите, не знам. Мојеви имаат и прстени од страна. Може да не си истите. Не е битно, у сега случај убаво изгледа. Истата фирма е, тоа е битно. Зигматек, така дуко? Да отворам пак чатот. Марио Ајджи, ви имаш видео, сега го видов. Сега не прави проблеми. Ама си бара чистење пак, тоа е секако. Хај, само да се вратам од роден ден. Ајде, Марко Георгиевски. Чекаме. Дренгис, графичка на лаптоп не може да се менја? Не. Не може да се менја, за жал, графичка на лаптоп. Затоа ти викам компјутер многу повеќе. Сакам дека можеш и се да менјаш онака. Имаш веќе, тенки, тенки, препорака лаптоп. Да не имате. Тоа бараше преска боја на Јована, ама не знам. Не знам баш. Лаптопи многу ми е потешко да препорачам, дека многу помалце траат, полесно се расипуваат, потешко се поправаат, така да ја. Повеќе сум за компјутерија. Знаете тоа веќе. Ајде да оставиме шилдот сега. Малце тешко ќе виде ова, ама идете жлебот како иде и треба да влезе, доста убаво. Ке си клапне, ке кликне кога ќе влезе, така да знаете дали сте направиле добра работа.
Jesus. Ова ми е нај највеќе го мразам ова. Ajo Shield ми се најглупави. Фала Богу почнаа матични нови да ги ставаат веќе на самата матична на pre-included. Оп. Дека многу треба стискаш и ете го. Ете го. Слушате како клика. Знам дека не гледате, ама слушате валјда како крцка. Така знаете дека е влезено. Еве го финалниот продукт. Опа, со сите што... Значи еве како ќе изгледа на крај. Влезено си е кој што треба и сите тука портови што ви се, ви се обележани. Окей, сега може да ставим матичата. Тика ќе пази врат. Тие каблеви ми сметават. Иде сега матичата. Као што гледате, буквално ја факјам за кулерот. Кој толку е убаво стан кулерот, толку е цврст, што слободно може да го правите тоа. Сега ги местите... Дали не опако го стаев? Леле Марио, леле Марио. Влезе! Ајо шилдот, наопаку! Тоа е кога се мачиш на камера да го правиш се ова. Ајде пак се враќаме. Никој не кажа тебе дека наопаку бе. Еее, да помогнете малце. Аха. Не бе не. Каква, руки мистейк, руки мистейк ова. Што се деси? Наопаку го стави ваквото. Значи, имате ова, сите дупчиња веќе се веќе наместени, а вака го стави, па требаше вака. Кога вие сите треба секогаш доле дидат. Руки мистейк бе Марио. Сега ќе вратам и ќе ви се вратам на камера. Знам дека не гледате баш шо правам, ама не можам никога да ви го покажам. Одговорно стискам само. Ете така, си кликна убаво секаде. И го вратуваме на место. Е вака, така да слични се, да. Абе Дреникс, не можеме да купиме лаптоп, ама дома имаме проблем затоа што во мојата соба е зима премногу ладно. Десното бюро што ми е одма до телевизорот дневна, со лаптоп мо... Аааа! Да, сваѓам, со компјутер не можеш да преместуеш. Што ни бидно, дали ни падна... Се вративме, бе? Че од фронт телефон, дали ни падна интернет? Окей, okay. I guess само на секунда падна интернет, дали сите сте тука? Дали се вративме? Мислам дека се вративме. Се извинувам за тоа, мислам дека ни падна интернет на секунда. Чека да отворам чат. Изгледа се врати, добро. Падна стримот ја. Добро е, добро е, добро е, фала ви. Иначе, сваќам да видите што ти е проблемот. Ако земеш лаптоп, можеш да го менјаш у соба у соба, која ќе ти е ладно едно друго. А со компјутер не можеш, сваќам, сваќам. Е, па ќе разгледаме да вичето, ќе разгледаме после некој лаптоп или утре, за утре. Ќе ти најдеме нешто убаво. Не ми се свига ова како го инсталирав. Штрафче. Некако не ми е убаво влезено. Ќе го ставам пак од почеток. Сега добро е? Малце повисоко делува, ама мислам дека добро. Ајде, тек се враќаме пак матичната. Сега ги местите сите дупчиња доле со на матичната со штрафовите и сите позади да си влезат убаво сите портови. Требало доста лесно да си влезе се. Кој што гледам, се е влезено, се е на место на таму. И починјате со штрафење. Зимате кисичката од преска со сите штрафови што ги имавте. И за матична сега ќе ви покажам кои се. Значи има многу различни, има три вида штрафови, имате за кугиште, за хардискови и SSD-ња и за матична. Значи битно е, немојте со било кој штраф на матична, окей? Значи овие за матична ви изгледат вака, округли се. Дале, фокусот, come on. Округли се, ама од страна имаат малце како жлепче. Не знам дали се гледа многу. Сега ќе видите разлика. Тие се за матична, овие се за кукиште. За кукиште се како многу по-дебели, исто има така од страна, ама се многу по-големи и по-дебели. Ке пробам и на оваа камера, да ви покажам. Ја гледам оваа камера, многу светло тома.
Значи така изгледа за кукишта, тие не ги сакаме. И третата опција вие за хард дискови глупости, напојување за сите тие, овие се вака, само округли. Овие немаат ништо на нив. Значи пазите за тоа да не ги ставите грешните штрафови. Значи ни треба такви 9, 3, 4 и да не мислите 5, 6. Би требало да имаме доста и резерва. 7. Се препознаваат лесно, кога може вака на камера не гледате. 8 и уште едно ни треба, ама вака лесно се препознаваат. Еве ги овие остатокот, а овие ќе не видат за напојување, за SSD-ња, за такви работи. Се препознаваат лесно кога ги гледате со очи од близко. Trust me. Му пратив еден ако му се допаѓа. Thank you, Бојана. Нови сајамен лаптоп, не му е ништо, ама која играм, појаки игри ми кочи за тоа. Епа, да виче то, може, само ти треба да го исчистиш и може да го апгрейднеш, може би. Може би можеш да му додадеш RAM и SSD и да ти биде подобар. Може да ми пратиш ако сакаш што дело имаш на твојот лаптоп и да ти помогнам. Лесно се инсталира RAM и SSD и помага многу перформанци на лаптоп и така да слободно пиши ми, може да ти помогнам. Сега го зијаме штрафсигерот, ги зијаме штрафовите, пап. Дали имаме магнетче? Немаме, чека да му ставиме магнет на штрафсигерот, да не ги држи штрафовите. Значи ова ни е магнетот, буквално се што правите го ставате со цигарето средина, вака го тресете малце и ова помага за магнетизирање. Сега кога го взимате штрафот, гледате како стои сам. И падна. Сега веќе си стои сам, не ми треба ништо помош. Ова многу помага за, особено за сега за овие штрафови што ќе ги ставаме. Ајде да почнеме, може овој во средина. Ето, така, малце го стегате, значи нема потреба ништо многу да стискате тука. Не ги стегајте сите по малце стегајте ги, за после да ви влезат сите. Ако некад малце ви е изместено некаде, за може да ги наместите. Што гледам доле е супер. Ќе го ставиме, може ово два пати ќе треба да го правите, ако малце ви е нешто разместено, ама не е проблем. Два ставени, уште 7. А овие горе у кјош ќе бидат најкомплицирани, најдосадни, дека се ептен у кјош. Ептен се бош у кјош. Ама да, не ги стигаме, дека после може ќе ни треба да ги разлабавуваме за да блегуваме до таму до дупките за каблите. Ќе видиме. Ајде, 3 готови. Тоа уште еден ставен. Сајдаме се на овие горе. Овие се малце потешки дека се многу далеко од мене. Оп. Чекај малце. Малце се у лево, него малце одиден у полево. Така да малце ќе треба да поместиме матичната и ќе може да оставиме ако не се лажам. Бам, ставено. Јаме уште 4. Сега треба горе лево, кош тоа овој ќе биде најтежок. Како ќе видам. Нема да можам да го покажам ова. Значи имаме уште 2. Горе у кјош и 2 доле десно. Овие горе у кјош ќе морам некако да се бутна внатре. Сори, ќе ви блокирам се, ама... Оп. Нека ми падне тука да ќе биде тешко за вадење после штрафот. Добро. Влезе на дупчето само да го заштрафам. Ќе го повлечам цело кукиште на ке мене. Да го исправам. Супер. Супер, влезе. Топ. Сега да го стегнеме. Видите колко е тесто горе. Ова е најтешкиот секогаш, многу е тесно горе, едва и влегува штрафтигерот. Мислам дека е стегнато. Да, супер. Ето така, имам уште еден горе и се враќа ви го врат. Не, ми падна на штраф, добро е тука одма. Ќе ви се вратам на камера за секунда. Со
цела куќичка. Тоа ова е проблемот, ми треба некој по-wide lens за да можам да го покажам се вам, или едино некако камерата да стане одгоре, а уште немам на еден начин како. Онаков маунт ми треба за одгоре. Кога ќе најдам таква нешто, тоа ќе правим и повеќе овој контент, дека вака знам дека во време на време не може да гледате вака, на пример, куќичката го правиме. Ух, добре, тие горе се ставени уште два јаме доле. И тоа е тоа соматичната монтирање. Дајме. Ај, ќе контактирам после, ќе те контактирам после стрим, да не ти сметам сега. Не ми сметај да речето, слободно пишувај си, дете, Бојана ти помага. Ќе ти давам совети од прилика, ја што мислам. Еј, знаеш што би било јако? Некој мини PC да се направи. Сакам такво да направам следно. Некој мини PC и да можеш онака да го носиш секаде ке што ти треба. Тоа би било јако. Окей. Джојни на серверот ке ти давам ако најдам. Да, извичник Дискорд, кој имаш Дискордот, влези слободно. Таму било кои прашања ги имате, ми помагаме исто и Драги на Дискордот. Драги мислам дека попиша на Дискорд. Многу се разбирам они компјутери, така да ќе ви помага и онако ви треба нешто. Ете така, матичата не инсталирана, фала богу. Еве како не изгледа цел компјутер сега. Следно мислам да ја оставиме графичката и на крај ќе не останеше на повивањето. Значи графичката е најгорниот слот секогаш. Секогаш видел најгорниот слот на матичата. Еве ни кутијата. О, колку е тешка. Види, не е ни собирана, нема да собереме брат кога е голема. Значи имаме RTX 2080 8 гига, тај анбокстам. Огромна е. Ој. Ај. Зашто е толку големо? Бро. Кутија, натре во кутија. Таро. Шката. Така. Падено. Павлоре. Оп. Не ми падне никако само. А залепено било за тоа. И ете ни е графичката RTX 2080 Dual, извинувам, не супер. Very nice, very nice. Ева позади како изгледа интересен дизайн. Взимате графичката и како што реков во најгорниот слот што го имате на матичната. Секогаш во најгорниот слот, окей? Добро. Добро врте вентилаторите. Па не видите. И ова е тешка ко цигла. Ау, вејт, заборавме на нешто. Прво мора од позади овие да ги извадиме. За жал на ова куќи што мислам дека овие од позади се кршат. Jesus, зашто тука стигна тоа? Ја не можам да го извадам, ми треба поголем штраф цигар. Каде ни е големе црвен чел цигар, еве го. Jesus Christ. Ова е стигнато. Ето така. Значи, чека, како да ви се фртам бе? Ќе мора да се потрне Пикачу, Супер Марио и Криперо. Можам меби вака. Да ви се фртам? Да. Ковадите ова штрафчето позади. И ви искача штрафчето и ви искача овој плех. Оп. Ето така. Овие ви се заштитните од позади на графичката. И ставате на страна сега се, и сакате од овие слотови доле basically ги кршиме првите два. Нашата графичка е два слота дебела, чекай да проверим уште еднашка. Два слота дебела, од позади тука се гледа колко е. Значи овдека има како два запци. Може да видите тука. Значи ако има три слота, ако имате некоја 4000 серија, ќе има три. Така ќе треба три да скршите такви метални. Да се треба два и да видим уште еднашка ако ставиме најгоре. И треба првиот и вториот, ако не се лажам, секогаш треба да е. Ама некогаш може да е вториот и третиот, за тоа. Ја, еве. Чекај. Чекај да клапнам бе. Ч
Чекай да проверам. Нека от кога ќе изкршите вие, за жал не може да ги се вратат. Имате дупка. Окей, значи не е првиот, вториот и третиот, управо бев, let's go. Вториот и третиот ги кршиме сега. Окей. Ставаме на страна и взимате од позади. Само стискате на внатре, па на надвор, па на внатре, па на надвор. И малце по малце се витка и се крши. Значи не треба да ви е страх малце, ако мене буквално напред, назад, напред, назад, напред, назад и па е. Чекай, чатот ми се изгасил пак. Еме. Убаво, многу убаво иде, многу убаво изляко, киштава ми се свиѓа. Матичната е прејака. Добро иде. Ете така, првиот слот изваден, еве како ви изгледа. Значи буквално е метално вакво, ништо битно. И го кршим и третото, исто напред, назад, напред, назад, напред, назад, напред, назад, напред, назад и само се испаѓа. Толку, многу едноставно, замина некаде, никаде, никогаш нема да се најде тоа пак. Сега може да ставиме графичката. Јас имате графичката, наместите на првиот слот, вака гледате ме, ќе гледате, вака, ај ке пробам вака да ја ставам, ја нема да гледам много, ама вие ќе гледате, тоа е битно. Гледате овој слот. Оваа пластика ја отварате, значи вака е затворено, вака е отворено, се стиска на низе. Секогаш најгорниот слот што го имате. Ја зимате овој слот на графичката, перфектно си влегува таму. Значи малце по малце нежно ја местите. Малце ќе ми биде тешко од овдека на мене, ама ајде, за вас. Ја местите во слотот кој што гледам влезе. Чекат ќе мора да подстанам. Опа! Ето така. Оп, за малце не сум ја повода. Ето го, сега влезе у слотот и само малце стискате. Буквално многу мал притисок. Стискате си, кликнува тоа шлепчето. И тоа е тоа, графичката ми инсталирана. Буквално that simple. Ќе ви го свртам, ова е како ви изгледа еден компјутер. 90% готов, уште напојувањето и кабли само. Еве ви како ви изгледа компјутерот. Графичка. Но по готово спртам, нема жома сега да ви покажам. Ова, ја сум дел. Ба-бам. Ја застрафам графичката пред да правам два клик глупости, ама морам да ви покажам. Многу ово изгледа. Многу ми се свиѓа кој киштаво. Нема да лажам. За 4000 денари, ова мислам дека е една од подобрите кој киштаво. Иначе за тие што не се разбират у компјутери. 4000 денари за кукиште е доста буџет, да кажеме. Има многу поскапи. Еве како ви изгледа цел компјутер. Леле, што е убав, еј. Убав тој. Браво. Сега може да се вратиме на ова. На RGB-то и да го поврзаме. За кулерот. Идем. Малце е потесно, ама тоа е тоа. Преска ви покажав ова како се конектира. Сега само да го реконектирам, го извадив само за графичката да ставам. Ајде бе! Ето така. Влезе убо, супер. Скриеме кабелот некако надоле така. Супер, окей. Сега, следен степ ние да заштрафиме графичката позади. Значи, идете пак во вашето кесе со штрафови. Ова висе од кукиштето. И сега ги взимате тие големите. Значи, најголемите што ги имате, ги взимате два такви. Да го заштрафиме на кукиштето, графичката да ја заштрафиме. Значи, најголемите. Еве ги. Како изгледаат. Овие се најголеми што ги имаме. Не може да дутнете на овој степ. И ги взимате тие два штрафа ги ставате тука позади. Кај не штраф тигерот долу? Марио! Кај го остави? Ево, добре. Взимате, а местите на дупчето. Акшери, може за ова кукишто да ја помалите да ќе фатат? Чекај, со другиот штраф тигер полесно ќе ми биде. Не, овие се, добре.
Тој фаќа супер. Дај пробам и помал. Мислам дека овој ќе биде, ама ќе пробам и помал. Не, многу е мал. Нема шанси. Овој се. Не знам што се кен гесно. Кога знам дека е тој. И само стегате убаво. Ето така, и сега е стегнато. Графичката не мрда, го ставам и вториот штраф. Да уште побоа, да биде уште постегнато. А. Ето така. А уште малци има. Ето, Jesus Christ. Ух, да се препоти човек. Окей, и тоа е тоа. Се ни е на место уште на поивањето. Многу во. Да ве вратам, добре. Нема некој многу избор за 550 евра гейминг лаптоп, ќе пробам да најдам. Фала ти многу, Бојана, што им помагаш на сите чат. Значи, графичката не мрда, луѓе. Не мрда сега. Види, кулеров многу ми се свиѓа. Овој ќе свети, овие три ќе светат и овој ќе свети. Четири кулери што светат, два нема да светат овие доле на графичката, имаме шест кулери. Во ова компјутер, во овој компјутер, во ова куќиште. Значи, Jesus, тоа е ридикулес, шест кулери. Кој му треба толку многу? Дали ова можеме да поместиме? Не можеме, кој што гледам, не. Сега следно ни напојувањето скроз доле позади го ставаме. После ги буткаме каблите и тоа е тоа. Кабли напред влечеме и толку е. Буквално лесно е, луѓе, не е толку тешко. Колку време го правиме ова? Саат и пол и сме скоро скроз готови. Можеше сега да го вратим и ова плекчето што го извадивме од позади. Значи го ставате внатре, си го местите кој што треба, не може да утнете, буквално го ставате, поп, готово. Имате штрафчето што го извадивте од надвор, ставате штраф. Взимате со рака, може да вие дека се вакви за со рака направени и стегате. Тоа е тоа, едноставно. Simple and easy. Готови. Графичката ни е солидно на место. Ете така. Добро. Оп, сега го ќе окренеме. Ќе го превртиме наопаку. Да видиме оваа страна што не чека. Ле. Хаос, кабли, хаос. Значи, тука доле виде кукиштето, напојувањето се извинувам. Овдека ви матичната со плехчето тука. Еве ви ги сите кабли. Јајкс. Рец нест се викова. Може, чека, ќе ви свртам наопаку да видите како ќе изгледа. Еве кај иде напојувањето. Тука доле. Сега ќе оставиме тоа ако не. Или малце... О, не, камерата! Ја загинавме камерата. Тука сме, добри сме. Валја сме добри. Чекај да како изгледа. О, се извинувам. Кокава графичка, ја, доста е голема. Чекај како изгледа ова. Малце високо да не е камерата вака. Или добро е? Е, вака. Окей. Ајде, next step. Сега следен степ ни е, луѓе, овие сите кабли да ги организираме. Да имаме се што имаме. Значи, ова ни се сите USB-ња кабли. Сите USB кабли, ова ни се front panel кабли, ова ни се вентилатор. Готово. Сега малце по малце да ги средиме. Jesus, колку имаме за вентилатор? Сите се... Малце, зашто се толку преплеткани, бе, брат? Кој го правил ова? Срамот. Овдека може малце повеќе време ќе изгубам, дека многу сакам се средам кабли. Ама вие не мора да го правите ова буквално. Може да го прескокнете овој дел. Ова ќе си правите вие компјутер. Ама ја сакам убаво да ми изгледат каблите и да тоа го правам. Значи, ги имаме сите 4 кабли пуштени и сите завршуваат на еден SATA порт и на еден 5 пин. Супер! Супер! Найс! Значи, на истиот кабел ќе ни се пушта, таму доле ни треба.
Супер, сите вака негао ке ги хватиме тука. Може да им ставам едно зиптајќе тука у средина, ако не. Кај ми се зиптајс? Дали имаме зиптајс сега да име? Wait, тука имахме воа, еве неколку имаме, ке ги скористиме. Ај, резерва имаме 4 штрафа овие, одека, најс. Ви земем овие зиптајсе тука. Ништо не требаше ова мене ова, ама unlucky, може да вас ќе треба. Не го фрлајте. Значи, взимате еден зиптај. Ао што знаете, сам во себе си влегува. Кидат првите, и ставаме на страна. Првите овие кабли, ако не, сите кидат вака нас тука заедно. Вие се сите вентилатори, сакам сите за вентилатори да ми бидат на исто место. Ќе ги стегнеме вака, сега нема да ги стегнеме, наопаку го стефе, да не мора да се стегне. Да може после само да го извадиме, да, супер. Сега нека седат така. Идеме прво со овие. Ой, ой, ой. Вака, ако го кренеме... Добре. Кај ни идем, да видиме кај ни идат големите кабли. Значи, прво идеме големиот... 3-0, ни иде средната дупка. USB-C ти дат доле. Сите USB дат доле и сите фронт пини дат доле. Окей. Добре. Значи, дебелиот USB 3 изгледа вака, плавиот. Овој не иде најдоле. Не, во средина, извинете, само овој не иде најдоле. Дали е добро 8 GB RAM и 256 GB SSD? SSD-то ти е, за почеток е доволно, а 8 GB RAM за гейм и малце ќе биде тешко, брат. 8 GB RAM е малце, kinda малце. Малце е малце. Значи, и средното иде тоа. Може да го преклучиме уш одма. Сори што вака не гледате, ама не можам никако да го покажам ова. Ето така. Actually. Окей, ги преместувам само кавлите, сори. Окей, ето така. Ој. Ој. Ги преместувам кади дат кавлите само. Значи, овој кабел може вака. Ева додадеме овој кабел USB 3-ката тука за сега у зиптајов. Видат заедно сите тие. Само не е битно да се затвори. Позади не е битно како изгледа, само е битно да се затвара компјутерот. Толку е најбитно. Ама ја септа сакам по-убаво ми изгледат кога убаво ги средувам. Така да ја ова сам за себе повеќе го правам. Не мора да го правите вие. Оп. Ok, front panel и USB-C ти дат на првата дупка. Напред, значи. C ти дат напред, ok. Бам. Бам. И два кабли таму. Wakes. Вие може таму. Добро. Кај, шо ќе правиме со овие кабли?
Тоа е екстра што се. Ја, ќе може вака тука. Ајде потсеа. Ќе земе уште еден zip tie. Ставиме тука. И овој ќе го стегнеме уште одма. Секунда ќе прочитам од чат што пишувате. Само да го ставаме. Оват на страна. Како влезе на страна, бе, брат? Ето така. Леле, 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 куку. Кажете дека не изгледа многу поубаво вака, него вака. Ко видите колку поубаво изгледа вака средено. Еднакво да се сите кабли. Чека да отворам чат. 16 гига и ти пратив, добро. Зависи кои игри играш, мислам дека 16 гига обвезно. Да, докато не ги се согласувам с тебе. Ја, 650-ка, ох, не е најубо. Ја, ќе разгледаме лаптоп накнадо на некој друг стрим, сега не се замараме толку. Ќе ви најдеме лаптоп и не се секирајте. Лаптоп има. Еден зиптај тука може. Кај не е нашиот? Еве го. Овдека. Значи ова што го правам сега со ziptiesот е буквално екстра work си правам за джаве, ама многу по-убо изгледа според мене, така да се исплати. Ето така. Е, туку така сите кабли изгледат многу по-чисто сега. Найс. Very good, very nice. Еден тест, чек, тест, дали ќе се затвори. Ето, така, бам, супер. Сега, идеме со следно. Може овие да ги сечаме. Овие се екстра од ziptiesот. Буп. Буп. Ето, така. И мислам дека сега може напојувањето да оставиме или хедерите напред. Што да ставиме следно напојување? Ај напојување или ај прво овие нека ни се стајни. Што е бај се? Опа! Компјутерот стана многу потежок. Ко мало дете е сега. Тинеджерче. Колку делови изнапраќавте? Jesus Christ! Ова ќе биде тешко, ќе морам да станам за ова. Опа, значи, сега ова е следно.
Учиме со Марио сега. Сите овие кабли што ги протахме, треба сега да влезат тука доле. Така да ви покажам, вака ќе ви покажам. Гледате таму дупката доле? Таму имате еден куп кабли. Сега сите тие кабли треба ги ставиме во точните конектори. Трајче, big no, што прати трајче? А, уф, без графичка, со лесно. Ека, не може, ама тешко ке е, джавек се замара. Ај, не можам никога да го покажам ово, тоа ми е проблемот, морам ја да ги гледам. Морам вака. Значи ни е прво USB header и аудио HD header. USB header ни е каде? USB header, ете го. И аудио HD header, каде аудио? Аудио е тука. USB е тука. Значи аудио на различно место иде, окей. AFP, Audio Front Panel, тоа е тоа. Сега малце тешко ќе биде ова. Знам дека ништо не гледате. Си зборам сам на себе. Знам дека мене ќе ми биде тешко ова, дека графичката е доста голема. Така е доста ново место. Ајде така, аудио фронт панел стајен. Кабелот среден, убаво влезено. Да. Идеме сега со USB, идеме на USB. Ова. Дали влезе? Да, окей, USB хедерот влезе. Малце е тешко, овдека е кнап. Битно да работи. Тоа е само битно да работи. Daisy chain this, вака. Окей, се враќаме у кадар. Зашто не лего ова? Последно ова неќе да влезе. I guess не е толку big deal. Ќе го направам после, ако неќе. Yeah. Ja, ето го. Малце лево десно и си влезе. Okay, супер, да зачистиме каблеве.
Дали ова треба или не? Сакам да кажам дека не треба. Сега ќе цирнам, значи еве како изгледа сега сега. Ќе го оставам вака. Ќе цирнам во книгата, што не вика тука. Дали треба да ги конектираме и тие или не? Еден конектор не остана, што... О мај гад, ова е книга, бро, види го! Йо, кул! Значи, еве ви се што имате, ви пишува тука. Сите делови на компјутерот, сите штрафови, све. Ух! Тоа е добро, јако изгледа. А, Давидче, не можеш да праќаш у чат. Графичка стајна. Добро. Добро. Матична стајна. Напред се отвора. Добро, знаеме тоа, знаеме тоа. Позајдави ме. Напојување. Yep, sir. Top fan installation, не ми треба, HDD installation, не ми треба, front rear fan installation. Не, неаме liquid cooling, окей. Okay. Не пиша ништо за вентилаторите. Добро. Сепак не ни требала книгата. Како стоиме? Видиме се дали сега. Sorry. На секунда морам да вратам. Ето, така се ни е наместено. Да, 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 уште фронт хедерс. Окей. Okay. Уште малите за струја каблиња и тоа е тоа. Jesus, колку се ситни овие. Power button. Гледам каде. Готово. Ете така. И тоа е тоа, бе, луѓе. Видете колку убаво испадна. Мене ми се свига премногу. Само уште кабли за струја и готови сме. Мене ми се свига многу како испадна компјутерот. We are done.
With that, идеме от позади, опа, и иде тука на пујувањето сега, доле и толку. Фала на сите што гледавте, фала на сите што помагате у чат, што им кажувате на луѓе што треба. Ok, se izvinuvam. Ajde, ja stavam na pojivanje. Napojivanje to nije taj nije, evo nego. Napojivanje to je golemo, golemo. Bate, Cooler Master 850 vati. Evo kako izgleda tova. Prova frejska kaplja da ga sredamo, ma. Evo go. Cooler Master 850. Evo je tuka. Sega to ide dole. Opa. Sita kaplja. Jesus, what a haos. Yeah. Ова ќе морам да гледам што правам, не можам вака на слепо да не направам некоја белја. Ќе морам да го превртам. На ке мене. Значи од дупката иде на пујувањето, доста едноставно е тоа. Вентилаторот надоле сакаме да иде. Дали ќе треба кејџот да го извадиме или не? Да, ќе треба. Да, окей. Okay. Ќе треба хард диск кејџот да го извадиме од доле со штрафува тој. Покажам сега како. Значи идете од најдоле. Под кукиштето. Ево, се вртам наопаку. Еве. Каде се оштрафува, да видите. Гледате тука тие штрафчиња 4. Тие се оштрафуваат и се вади од надре. Опа! Тоа за хардискови. Дека у овој компјутер не планирам да се става хардиск. Стварно нема потреба веќе од 2023 се става хардиск кој SSD не се толку ефтини. Скрос ќе го извадиме, ќе го оставиме у кеса ако треба да си, ако му треба некој што на тој што ќе го купи, не може ќе може сам да си го стави многу лесно. Ама ние ќе го извадиме. Ето така, еден штраф изваден. Ќе ви покажам и како изгледа тоа за кратко. Бам бам бам. И вториот штраф изваден. Ај, лумичка. Ајме трет штраф. Извадени тој. И последниот. Дем, ова е тешко малце, нека треба да држите. Окей, 4-4 извадени, еве го, значи се влече и еве како ви изгледа. Ова сега hard disk cage, значи внатре ги слайдата hard disk-овите, тоа е тоа, упс. Спати ваквото. Много лесно се вади, много лесно се враќа, така да ќе ги ставам со штрафовите заедно на страна. Па ако сака да си го врати следниот корисник, слободно може. Ама нас ти смета, сега за сега. Ајде, оставаме на пујувањето. Опа. Ojej, si to vjekavlji. Dobro. Dobro, vlegov me. Da, top. Tako, ajde do kraj. Uvijek, da li je dobro ovo stavim ventilator? Не, нема да утнам сега.
Da, добро е. Сега го пуштаме скрос на назад. Што е малце кнап, ама... Киосове. Леле, колку кабли имаме. Добро е што модуларно, така да ќе може да вадиме некој кабел ако не ни треба. Ама... Сега ќе ги оставиме. Да извадиме штрафчиња. Ајде. Каде ми е штрафцигерот? Како толку често го губам штрафцигерот, мене не ми е јасно. Е, тоа ми е нејасно, стварно, не знам кај го сте впак. Ајде ќе дадеме друг. Ева го! Најдовме. Сори што моментално ич не можам чат да читам. Дека ептен сум на страна. Да оставам ова. Ова мислам дека не е најтешкото до сега ни беше. Ставање на напојање ова. Ох, добре. Добре, ајде ме што се пише во чат. Ох. Се врати. А, да е... Да вичето, не можеш да праќаш линкови. Не можеш да праќаш линкови у чат. На јутубер. На Дискорд за тоа праќаат они. Да го заштрафам на појавањето цело и ќе покажам како испадна. Значи истите штрафови што ви се за графичка, ви се за напојување, тие најголемите. А сака да ова да држи убаво. Ето така. Уште еден штраф и ќе го сврти. Топ, ето така, да ги стегнеме. Стани се сиде, 4 штрафа стани. Стегнати. Да, топ. Не. Чекај, покажам како изгледа се тоа. Опа, еве напојувањето како е кога влезе. Оп, што е тоа? Дали сум го изгревал или? А, лепенка е, добро е. Еве го напојувањето. Сега ги имаме сите овие кабли што треба да ги да се справиме со нив. Сега ова ќе биде интересно. Ојеј, колку е тежок компјутеров сега, не е хумано ова. Идеме прво, најпрво со 24 пинскиот. Тој ќе не иде валјда у средина, ако не се лажам. Или може горе ќе иде? Ај горе ќе оставиме, немаме никој друг кабел горе што иде. Седи бе. Ето така, ќе обутнеме внатре сега да нека седи. А, следно ние... Следно ние процесор кабел сакаме да ставиме. Овие се сите SATA, ги тргаме на страна, не ни требаат. CPU, тоа е PCI. Каде е CPU? Ова треба да е CPU. Така. Вот. Ево, кај ти идеме навак? Ево. Одмоткаме.
Значи еве ви пишува на повеќето напоивање на самото вакво си пише на него. Еве како пишува. Оп, немам ги спојам. Еве како се пишува CPU на двете. Така знаете на каде иде. Чим пишува CPU, значи иде скрос горе у кјош. Најлесно. И уште за графичка ќе ни треба два кабли. На графичка кабел се пише самиот кабел, еве ви тука PCIe. PCIe. Еве како се пишува и тоа, да, така знаете каде ви треба да ви оди кабелот. На графичка последен ќе оставим прво, да ги ставим овие за матичата. Опа! Леле, како тон тежи ова сега. Еден тон. Ево 24 пински од, да го превртиме на каде, навака. И вака го ставаме тука. Убаво да кликне, бум, убаво кликне, ето како ви изгледа. Вака да ја покажам, ето 24 пински од кајде. И 8 пински од, скоро тука пак позади за процесор. Ау, како да го ставам се ова, со колку малце место има, не знам, ама. Ќе пробаме. Се мачиме малце, чекай малце. Морам навака. Да го направам од на страна. Ој. Леле, ку тежи. Едно влезе. Ајде ште едно. Yes. Добре. Ој. Еве како сме до сега. Гледаме изгубиле до крај на колку бе? Колку изгубиле? Колку заврши? Еве колку добро изгледа цел компјутер, многу ми се свига.
Стварно многу убаво ми изгледа. Ето една за графичка. Идам с още едни. Ето така. Двата кабли за графичка се ставени. Отнапред. И да ги приключиме. И ставиме... Твои. Да. Значи на две различни линии вземахме. Добре. Осум и шест. Ето така. Све е приключено. И ги средам тие кабли после. Секунда. Значи, еве ни го финалниот продукт. So to say. Скоро финалниот. Финалниот ќе ви видам на Инстаграм ставен. Ала, овој кабел. Ете. Найс, окей. Мач бетер, мач бетер. Много по-клин изгледа вака. Уууу, тоа изгледа добро. I'm excited. Епа, луѓе, чекајте. Еве како изгледа последното, финалниот продукт. Значи, графичката не е пуштена, вентилаторите, рамот, процесорот, матичната се на место. Уште да поврзнем уште еден кабел позади и да пуштиме струја и тоа е тоа. Буквално на крај сме, луѓе. Чекај на оваа камера да видиме дали ќе се гледа. Не многу. Пробам вака. И да одзумирам. Еве како изгледа. Много е голем. Много е голем компјутерот, не можам да го покажам. Без да бутнам нешто. Много добро изгледа. Опа! Ајде, ше еден кабел и толку. За вентилаторите. Тоа се пишува во чат, да видиме. А, да, тоа е Game Fest мајчката, да. Од Game Fest ми е мајчката.
Овие кабли ќе ги средам накнадно после. Да не ве задржавам толку. Само да пробаме дали ќе се затвори прво. Најбитно. Бам. Бам. Да, топ. Да го застрафиме. И може да го пуштаме. Да видиме како ќе изля. Буквално сме готови. Уф, тоа беше прејако. Еве го финалниот продукт. Еве како изгледа оваа страна. Чеката се седна место. Сега ќе го покажам фака. Опа. Еве како изгледа оваа страна. И мислам дека вака може да го пуштам да ви покажам како изгледа. Може ли? Бре, немој сега да паѓаш. Стой. Ајде да пуштиме. Окей. Дали сме спремни? Дали сме спремни? Мислам дека... Добро. Еве вака. Ова копче, кога ќе окликнеме, ќе дознаеме се дали е добро. Мислам дека сме спремни, а? Ајде имаме мал countdown. Тоа беше многу по... Интересно не што мислев. Многу убаво испадна, многу ми се свиѓа кулерот на DeepCool. Изгубиле 2-0, unlucky. Хейтс, херц, хейтс. Не си истиот човек, валјда. Окей, ајде идеме. Копчето да струја тука. 3, 2, 1. О. Дали е добро се? Леле, се свети. Малце фагаш еден кабел, ама го тргнав. Да, сега е добро. Леле, кој е тивко. Како иде? Па, буквално само што завршивме. И изгледа многу найс. Не го гледат ова CPU кулерот. Чека да изгасам сите светло да видите како ќе изгледа. Чекај ова светло, прво ќе го изгасиме. Многу добро испадна. Леле, многу добро испадна. Вау, еве ви предниот вентилатор, кулерот на процесорот, еве ги сите три доле предни, графичката, мислам нека добро испадна. Пробам со оваа камера, вака да ви покажам, ама ќе морам на интермисија. Еве како испадна компјутерот. Значи, рамот ни свети, CPU кулерот свети, напред имаме три вентилатори, вака. Позади еден вентилатор, графичката и тоа е тоа. Мислам дека јако испадна. Мене ми изгледа многу добро и преја компјутер испадна ко specs wise. Така да јас сум многу задоволен со него. Дали многу добар кулер, многу добро ми се свија кулерот и рамот како испадна. Многу убаво. Многу убаво комбо. Интересни се овие, не се значи не истите кои на Берзак, значи стварно се малце различни овие вентилатори, ама не е битно. И тоа е тоа. Фала е многу, мислам дека тука е доста, ега графичката, не ни вртат веќе вентилаторите, дека нема потреба, дека не ништо буштено, нема ни оперативен систем уште. Значи, следниот некој дена ќе инсталирам Windows 10, ќе инсталирам сите игри што сакате да ги играме, ко обшто. Идеме ко прошлиот пат бенчмарк да направиме ко сите игри, ко Valorant, CS2, Forza, у тој смисъл, знаете, ако најпопуларните игри што се сеа и FPS да ви покажам. Добре таа камера? Но, ете. Стој бе! Добре. Да одзумирам на ова. Може да ги извадиме ракавиците. Ох! Нао, знај си. Ете така. Фала и многу луѓе што гледавте. Ја имам сега
цела соба ми е хаос, треба да земам да исчистам се, гледа колко много дува секаде. Значи, три вентилатори напред, еден позади, два на графичка, еден на CPU кулер, прекрасно, прекрасно. Фала много што гледавте, фала на сите што се дружевме, дали можемо тука ендинг да сидам или не, можам, топ. Фала на сите што помагавте в чат, Бојана, Берзерк, Круше, thank you. Мастер, кога следен стрим? Следен стрим, па да нови веќе видам, значи малце ќе видам зафатен со тоа бенчмаркот, ке треба да симнам премногу игри си да ги симнам од почеток. Тоа ќе видам малце проблем. И после тоа да го едитирам тоа видео и ќе искача. Значи, за сите што се заинтересирани за компјутерот, знаете исто како прошлиот пат. Ми пишувате на Инстаграм ако сакате, или на Ютуб некаде, на лайвстрим, на коментари, на било што. Компјутерот, како што знаете, почетот е 45.000 и точно, и успеавме с 45.000 да купиме се. Јас мислам дека изгледа предобро, јас сум многу задоволен. Така да, тоа е тоа од мене. Ако било што имате прашања за компјутери, за дел или за лаптопи, кој преди скажа прашувате, слободно пишувајте у Дискорд. Цело време која има нешто прашање таму, ќе добија одговор од било кој. Фала ви премногу на сите што гледавте, фала ви на сите што се дружевте, се надам дека ви беше интересно. Ќе пробам да има повеќе вакви стримови, ама следен пат ќе пробам некој поле за камерата, најдам некој стенд. И тоа е тоа. Имајте убав ден сите. Фала ви премногу и се гледаме. Бај, бај, бај. Чао.